Да, за Македонија до 21 ќе одработи подготовки на во Анталија, во Турција, на периодот на од 17 март, 6 март, младинците Вандари ќе одиграат две контролни натпревара Белорусија на 21 март во почетокот во 2 сатот, а четири дена подоцна на 25 март ќе одебеат со азиската и европската селекција Азербајџан од 6 часот и 18 часот. Ова ќе биде прв собир за селекторот Гојан Станиќ, кој повикува 25 фудбалери, кои шест фудбалери на завод во странство. Голкипер: Лупчо Деловски, Силекс, Васко Василев, Гостивар, Саво Гров, Брера Тиверија, Бера Струмица. Дефендер: Давид Давидовски, Вело, странство, Даниел Магот, Денмарк, Андријан Азиовски, Брера Струмица, Ане Милиговски, Шкендија, Марко Стојловски, Брера Струмица, Ѓорѓе Зеговски, Силекс, Бенин Хамид, Магдебург, Германија, Дојч, Андреј Велковски, Брера Струмица, Наум Ајдовски. Дефендер: Матеј Ангелов, Работнички, Ѓоран Ѓошев, Македонија, Ѓорѓе Петров, Адриан Зелковски, Олимпијак, овој Грейс, Грција. Теодор Николовски, Работнички, Мартин Георгиев, Брера Струмица, Сабан Зенго, Струга Тримлом. Дефендерс: Димитар Данев, Работнички, Димитар Трајков, Дуго Поје, Србија, Никола Величковски, Септември, не знам. Бесар Дачковски. Може и овај Димитар Трајков од Македонија, Никола Величковски од Септември, Михајло Талевски од Вардар, Бези Дачки од Шкупи, Кире Стојчов од Беласица и Никола Мајчовски од Работници и Голк Горан Стојановски. Младинска репрезентација Македонија до 21 ќе настапува, ќе игра во Анталија, во Турки.